Да, град за љубов е насловен албумот на нашата денешна гостинка Дани, Дани Димитровска. Дани, добре ни дојде во емисијата. Добро Многу те најдов. Гужва денеска низ градот, така ми кажа, да, нели? Да, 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 ептен беше гужва и знам дека малце касно, ама валја не е страшно. Нема гајле, не. Дани, знаеш ли зошто се одлучив токму ти да ми бидеш прва гостинка во првата емисија на Урбан Так? Не знам. Не знаеш, се сеќаваш дека сме снимале многу одамна и кога... Кога беше малечко дете? Кога беше малечко дете и кога малце подпораснав и кога дојдов во Скопје, нели, од Охрид и кога снимавме еден настан на кој што ти беше дизајнерка и сега ќе побарам од режијата да ја погледнеме фотографијата која што ја најдов во архива и многу ми се допадна, па викам малце да вратим и да емоцираме спомени. Еве ја фотографијата, дали добро ја гледаш, може и на екранот позади нас да видиш. Еве си, Дани, знаеш тоа, нели? Ау, да, ова е за мојата колекција My Way by Dani, што ја правев заедно со графити. Одамна беше ова? Одамна беше ова. Ова беше пред 6-7 години, ако не се лажам. Па, значи, не е толку многу одамна, ама мене ми изгледа баш многу, многу одамна, ама се сеќавам, да. Да, уште беше црвено коса тука. Да. Старата Дани. Супер. Ти благодарам Супер. Многу. Да, благодарам на режија за фотографијата. На споменов. Да, може да си го вратиме сега снегчето, нека паѓа. Дани, имаш еден албум кој што е прекрасен, толку многу топол, толку многу убава енергија, толку многу љубов споделена. Знам веќе дека ти се здосади од прашањето, еј, Дани, шо има ново на албумот и слично. Меѓутоа, еве, за гледачите на Урбан Так, едно сосема кратко резиме на овој албум, кога ти се случи, колку време работеше на ова и која е најголемата љубов, кој град те инспирираше за тоа да го направиш? Ке почнам со одговорот последно прашање. Инспирација за овој албум е мојот град Скопје, кај што сум родена и живеам цел мој живот. Работен на албумов скоро 3 години и никогаш до сега не сме работеле толку долго на албум. Секогаш сме правеле песни и сме пуштали и после тоа сме ги ставале на носач на звук и тоа било тоа. Ама овој пат поради, не знам, тежината што ја носи, пораката што ја носи овој албум, поради тоа што све уснимено лайв, поради тоа што се што не обкружуваше не само нас како граѓани во општество, него и целото општество и сите негативни чувства кои се појавија меѓу луѓето, ни направи една поголема тежина, една поголема одговорност да ова го направиме баш као такво што можеби ќе мотивира и ќе инспирира на народов дека да се ги вратиме позаборавените вредности кои ги изгубивме негде по патот, а тоа е љубовта за себе и за градот во кој што живееме. Тоа многу ми се допаѓа и дефинитивно се согласувам со тоа дека кај нас малце се заборавија тие работи и баш се викам од таа причина сега мора Дани да биде на старт на емисијата тука, за да малце од старт, нели, ја пренесеме сета таа љубов која што ја имаш ти пред секон сите луѓе, кон градот и така натаму, не залудно си и бренд амбасадор, нели, веќе долги години. Предпоставам дека е друго чувството кога ваѓаш песна по песна и кога најнаш работиш и имаш албум. Да, нормално, друг е процесот, друг е концептот на работа, друго е размислувањето, све е поразлично од тоа што предходно го говорев, затоа има разлика бидејќи се работи на еден по, да речам, професионален начин. И мене тоа многу ми се свија со таа разлика што нашава земја као таква баш и нема многу слух, ниту па има материјални некои добра поради кои музичарите би го правеле тоа, затоа решивме да го направиме од љубов, за љубов кон народот и кон себе. У моментов го има во продажба, во Југотон, во ГТЦ и за неколку дена и на сите продажни места на Слободен печат, Дневниот вестник. Одлично, ќе има Данис низ цела Македонија, како што всушност ја има цели 20 години, верувале или не, сега ги правиме пресметките. И викаме, од кога се знаеме толку години, а колку време си всушност ти на естрада, цели 20 години. Дани, тоа е, ама сериозно, сериозна бројка. Па добро, знаеш, 20 е заокружено, у принцип се 18. 18. Значи, полнолетство во музиката. Полнолетство, со тоа што имав некои 2-3 години пауза, кога го родив мојот син. Аха.
Меѓутоа, генерално гледано, да, 18 години се баш пунолетство. Да, не сега си пунолетна во музиката, може да правиш што сакаш. Сега може да почнам да експериментирам. Па добро, после третиот албум веќе тоа си доаѓа само по себе. Навистина, зрелоста ја достигна. Одлично. Од овој албум имаш спот за песната Лево десно, кој што е многу интересно снимен. Ја знам приказната, меѓутоа пред да кажем нешто повеќе за спотот, би сакал да го погледнем и да се вратиме во студиото. Да, ова беше спотот за Лево десно, не залудно се вика град за љубов, бидејќи го погледнавме главниот град Скопје во едно сончево време, ги немаше овие во моментов загадени честички. Дани, многу интересна приказната како се снимаше спотот, всушност сосема непланирано. Како излезе тоа? Па, непланирано. Нас ни требаат спотови за уште 4 писни од албумов, пошто предходно ги имаме на Слободна писна Суштина и Нема две. Аха. И заедно со промоцијата на албумот решивме да извадиме уште едно видео, ама унедостаток нели на секогаш тие божанствени финанси, одлучивме да не одиме по тој тип на не одлучивме, него класичниот. Немавме како реално да направиме видео, затоа што све што имавме, буквално се потрошивме за изработка на албумов и одлучивме да земеме мобилен телефон и да излеземе надвор и што излезе. Ако се усними нешто супер, ако не, здравје Боже, ќе видиме што ќе правиме. Немавме план Б. И излеговме низ град, беше сончев ден. И такви какви што се Скопјани, топли и гостопримливи, сегаш имаше со некој муабет да се напреи, шо на клупа, шо на пазарче. А се случило да се препознаеш со некој од луѓето во спотот вака во живо? Да се сретнете? Не. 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 Добро, ме предпоставам дека се горди што се дел од спотот на Дани, нели? Баш убаво кога има накар вистински реални луѓе секојдневни ситуации. Па тоа е тоа, затоа што ние сме реални и вистински луѓе. Не се гледам ништо повеќе, ништо позначено од останатите. И мислам дека тоа е само еден момент што ние сме го вековичили, сме го ставили у видео. И е едно такво убаво искуство што ќе си го памтиме и ќе си го гледаме со години унапред. Така го доживувам. Така. Супер. Промоцијата на спотот помина одлично, имаше многу јавни личности, ќе ги кажам, пред се пејачи колеги. И тоа многу ме радува, бидејќи го покажа фактот дека не е дека немаме поддршка кај нас, туку едноставно треба да оставите лице пред другите за да имате поддршка. Предпоставам дека ќе се согласиш со тоа? Па, не знам баш. Може би си во права, меѓутоа промоцијата ние не ја направивме за да ги викнеме сите познати личности, за да покажеме колку сме ние друштвени, дружелюбиви и не знам шо. Едноставно, си ги викнав близките, ги викнав сите оние колеги кои знам дека тачно знаат шо правам и тачно веруваат во она што они го прават. Викнав луѓе што ми се од општо значење, што знам дека ја имам нивната поддршка. Не намеравав да се улизувам на никого, само си ги викнав тие убави луѓе, кои, фала Богу, сите дојдоа и со тоа покажавме дека ете, поддршка во македонската музика постои, меѓусебна поддршка. Да. А тоа што фали од страна, најверојатно, ете, со тек на време ќе работиме на тоа. Така, супер. Одлично. Дани, околу музичкиот дел, мислам дека колку и да зборуваме, нема да имаме никогаш доволно време. Да, непресушни теми се, да. Ептен, посебно 20 или 18 години, ако ги заокружиме целосна кариера, не има многу да се зборува од самите почетоци, но ме интересира оној вториот дел. Кој би рекол дека Дани е мајка, камо ли мајка на колкав син, колку има Лазар? 17. 17 години, значи уште една и тој ќе стане полнолетен. Да, уште една година. Каква мајка е Дани? Строга? Опуштена? Па, сега веќе на негови 17 години имаме баш другарски однос. Односот ни е сведен баш на оној пријателски, топол, советнички пристап имам кон него, со тоа што си го задржувам авторитетот, понекогаш и да кажам тоа што мора да се слуша.
Иако не е пожелно. Иако не е пожелно и свисна сум за истото, меѓутоа, у принцип, многу ни е другарски однос од Септен. Супер. А што готви Дани на Сабајле? Не готви. Не готви Дани? Не готви на Сабајле. А што јадеш? Па не доручкувам јас. Сериозно? Да. Тоа се ја у последниот период, значи се си има променливо е. А како не доручкуваш, имаш толку многу енергија во себе? Па не мислам дека ми доаѓа мене енергијата од храната, храната ми е љубов. Аха. Не знам, појма немам од каде како, ниту сум доктор, ниту никогаш сум сакала да се занимавам со тие работи, едноставно функционирам, си ослушам телото, правам така како што на него му одговара и добро ми е. Супер. Не се жалам. Да, тоа е претпоставувам оној момент што вика дека постојат правила за исхрана и за здрав живот, меѓутоа знам дека постојат, треба да имам изнаслушано све и свашта, све знам, за све сум свесна и одговорна сум за своето тело и за своето постоење и функционирање и се прифаќам ваква каква што сум. А одлично изгледа, иако не појадува за мислите. Дани, ти благодарам многу што следова наскоро. Празниците ми кажа дека малку конечно ќе одмориш. Да, празниците сум баш слободна, ќе се посветам на домот. Со тоа што после празниците веќе се подготвувам за концерт. Во Скопје и уште три концерти низ Македонија кои ќе бидат промотивни за промовирање на Град за љубов. И во меѓувреме почнуваме да спремаме нов материјал. Значи 2018 баш ќе ни биде работна и се надеваме на, не знам, отварање на очите и подигнување свест на македонскиот народ за македонска музика. Одлично, ми се допаѓа таа порака која што сакате да ја принесете. Кога веќе ми го спомена концертот, морам да те прашам, бидејќи денеска ти имаме гостин во Урбан Так. Што да очекуваме? Ке има ли некоја друга Дани со оглед на тоа што и самиот албум е малку поразличен од претходно? Ке има некој изненадување или концептот се уште се крачка? Никогаш нема различна Дани. Јас сум таа која што сум. Со тоа што во ова издание, во ова издание малце поемотивно навлеговме во сите оние суштински нешто што вистински ни значат, па може би ви изгледа нешто поразлично. На концертот ќе бидам тоа што сум со сите оние песни кои во овие 18 години ги имам испеани. Така, Дани, ти си амбасадор, имаш широки погледи кон светот. Ме интересира кој е твоето мислење, кокава е твоята поддршка за ЛГБТ популацијата? Да, имам поддршка. Апсолутно. Јас со нив работам веќе со години наназад. Мислам, не со наша во ЛГБТ, него со овие што се од југоисточна Европа и од Кајро, односно Централна Азија. Така, ти благодарам многу за овој дел од разговорот. Следниот пат ќе се договориме на време да тргнеме со возило или може да снимаме во автомобил. Еве може и така да. Знаеш дека тоа е најдобро. Да, само штета нема, може да свириме ќе не казна. Ама ќе најавиме. Ќе направиме нешто. Ти благодарам многу што ја прифати поканата да бидеш првата моја гостинка во Урбан Так и се надевам дека пријатно ти беше. Фала ти многу, ми значи што сум прва, ми значи што се чувствуваш топло и пријатно. Многу ми е драго што се гледаме после 18 години и нека ти трае мисијава и нека ти биде една од најбавите твои искуства во животот. Ти благодарам многу, ти посакувам бескрајно убави искуства. А кога веќе зборуваме за ЛГБТ популацијата, беким на Сани од ЛГБТ организацијата United Тетове, првиот балканец кој што ја доби наградата за човекови права, па нашата драга колешка го сними да видиме што ќе ни каже тој за оваа престижна награда.